Македонското патриотско здружение Тодор Александров од Битола вчера организираше крводарителска акција под мотото „Македонија вечна“. Акцијата се одржа во Центарот за култура во Битола, а ова е само една од многуте хуманитарни акции кои ова здружение ги организира во текот на целата година. И покрај тоа што најпознати се по научно-историските трибини, членовите на здружението велат дека секогаш кога можат, учествуваат и организираат вакви акции. Една од главните причини кои што не поттикна да организираме хуманитарна акција е да допринесеме, да помогнеме на нечиј човечки живот. Хуманоста како највисока човекова доблест и дострел беше една од причините кои што не поттикна и во целото наше постоење во овие 4 години, од 2014 година, имам организирано голем број на хуманитарни акции. Голем број на граѓани од Битола и другите градови беа дел од оваа крводарителска акција, а оние кои повеќепати дарувале крв велат дека задоволство е на овој начин да се спаси нечиј живот. Ова ми е 35-ти пат. Значи, јас сум редовен крводарител, меѓутоа, според условите, временските услови, према расположението и така. Си велам дека мојата капка крв дадена ќе спаси било кој живот. Од друга страна, ете, така ми претставува задоволство да и покрај тоа што толку пати имам даено, се чувствувам одлично. Во крводарителската акција „Македонија вечна“ учествуваа членовите на Патриотското здружение Тодор Александров, но и голем број на граѓани од Битола, Прилеп и околните градови.